Добропознатиот актер Илија Струмениковски, иако е во пензија, продолжува да се занимава со уметност. Тој е активен во сликарството. Неодамна ја оствари својата 20-та самостојна изложба насловена „Стеги“ во Центарот за култура во Куманово. Со ликовната уметност се занимава над 50 години. Вели, тоа е составен дел од мојот живот и ќе творам сѐ додека ме служи здравјето. Многу пати, еве и сега кажувам дека ако се земе да се справи споредба помеѓу сликарството и актерската уметност, нема многу разлика. Единствено е тоа што средствата за изражајните средства се различни. Нели, актерството е групна уметност, а ликовната уметност е засебна. Значи, што би рекол нашиот народ, секој свој паша, свој субаша е сликарот. Ете така, значи, се бавам колку можам, досега имам зад себе поставено дваесетина самостојни изложби, да не ги кажуваме многу изложби, групни изложби, многу посети на и престојувања на ликовни колонии во ова, нели, во ова време на мојата старост сега, нели, не сум во состојба да гостувам, мада имам покани. Не е веќе време, на помладите малку пуштам. Неодамна имав ликовна изложба, 20-тата, ја заокруживме како 20-та самостојна изложба. И на мое задоволство, одговорноста беше голема, испадна сѐ најубаво и очекувањето од публиката и од критиката испадна многу симпатично. Ете така, секое слободно време, додека сум здравјето, додека ме служи, додека имам позитивна енергија, ќе гледам да ја исполнувам, дали тоа во театарската уметност или во ликовната, тоа е сеедно. Со својата актерска и филмска кариера, Струмениковски остави значаен белег во македонската уметност. Настапуваше со врвни актерски имиња. Се надева дека наскоро повторно ќе се најде на штиците во Кумановскиот театар. Со задоволство очекувам да заиграм повторно со моите колеги. Зошто да не? Пак ќе кажам, ако ме служи здравјето, како со моите колеги, така и Кумановскиот театар е познат со гостувања од театрите во Скопје, особено највеќе, во најчесто случај. И зошто да не направиме едно такво дружење? Дали тоа ќе биде во чест на отварањето на новиот театар или не? Зошто да не? Струмениковски направи споредба и за културата и вложувањата во неговото време и денес. Вели, мора многу повеќе да работиме во оваа дејност. Сѐ ми се чини, со факти говорам, дека во моето време, ако зборуваме за некои времења, ми се чини дека ние бевме некако поодговорни и како единци, и како општество. Сакам да кажам, за културата се водело малку повеќе сметка. Нека ми простат денесните културни дејци, мислам дејци, не оние кои се грижат за, а инаку дејците ми се колеги. Мислам дека во моето време се водеше малку повеќе рачун. Знаете, многу пати кажувам, просто неверојатно. Секој, сега скоро беше 8 март. Ние, како Кумановски театар, на секој 8 март славевме 100-та представа. А од крајот на септември почнуваме. Значи, за неполни 6 месеци ние имавме 100 представи. Од тие такви и слични факти го говорам ова, не е ништо случајно. Мислам дека повеќе се работеше и повеќе се мислеше за културата. За својата работа Струмениковски има добиено повеќе награди и признанија. Пред 2 години Центарот за култура во рамки на Меѓународниот театарски фестивал Денови на комедија го награди за особен придонес во уметноста и театарскиот живот во Куманово.